Синоќа беа одиграни нови три надпревари од турнирот во мал фудбал Петроден 2024-та во Мешејшта, а првиот надпревар тоа вечер понуди најмногу неизвестност кај публиката. Кафе Бар 9 се намачи, но на крајот славеше против Волено со резултат од 3-2. Еден час подоцна, односно во 21 часот и 30 минути, започна вториот надпревар каде Инекс Олгица со 4-1 славеше над Македонија, а висока победа имаше и во третиот надпревар каде Виена Комерец со 4-2 го доби тимот на Рента Каркико. Утре на програмата се нови три надпревари. Првиот стандардно започнува во 20 часот и 30 минути каде екипата на Дамјан Климет и Михаил ке се соочи со Хацеган Елит, еден час подоцна Мешејшта против Црногорци, а пак во 22 часот и 30 минути со очување на Сатеска е екипата на Бомбаши. Спортска мрежа трета година поред е минимски покровител на овој спортски настан.